Граѓаните да не бидат загрижени, водата за пиење е безбедна и одговара на законските и стручните прописи во однос на физичко-хемиските и бактериолошките параметри, уверуваат од Центарот за јавно здравје Скопје и Кумановската филтер станица. Претходно, преку соопштение до медиумите беше доставен лабораториски наод за неисправност на примерок од вода за пиење. Надлежните појаснуваат дека техничкиот проблем е отстранет, а кумановци не треба да бидат загрижени за консумација на истата. Уверуваат дека водата е под постојан надзор од Центарот за јавно здравје Скопје, како и сопствената лабораторија на филтер станицата. Анализата за која се работи во вашето прашање се однесува на анализа која е водата уште во процес на преработка, односно нејзиниот процес на преработка, дезинфекција уште не е завршен, така да тоа се однесува на тој примерок на вода, додека примероците од градската мрежа, изработени од истиот Завод за Центар за јавно здравје Скопје, покажуваат дека водата е безбедна за пиење. Се работи за процесот на пречистување на вода, кој во моментот кога е пуштен за додатни количини вода од системот Бедиње, тогаш е пореметено, доаѓа до мало пореметување на самиот процес кој го, технички кажано, збуни системот за земање на примерок на таа вода, која продолжува со доработката и преработката и као таква веќе станува безбедна за пиење и дури после тоа таа влегува во системот за водоснабдување на градот Куманово. Надлежните нагласуваат дека нема простор за паника, бидејќи анализите на водата од пунктовите покажуваат дека е безбедна и нема никаков проблем. Согласно со Правилникот за безбедност на вода за пиење, Центарот за јавно здравје Скопје работи 11 анализи месечно на водата за пиење низ градската мрежа и до сега нема некој проблем, а ние работиме отприлике 88, да не кажам преку 100 анализи месечно на водата за безбедно за пиење во сопствената лабораторија на филтер станица, така да анализите од градската вода, од градската мрежа се исправни и кај нас и кај нив, така да не би требало да има никаков проблем, ниту да се плашат граѓаните дека водата е небезбедна за пиење. Проблем со неисправност на водата во Куманово е забележано само во 2001 година.